Водата од излеаните реки во најзагрозените региони во Србија и Босна и Херцеговина од ден на ден сѐ повеќе се повлекува, а за надминувањето на последиците од катастрофалните поплави, хуманитарната помош се зголемува. Во неа меѓу првите се вклучија поединци, училишта, фирми, институции, организации на Црвениот крст и други од Република Македонија. Во Тетовско-Гостиварскиот крај продолжуваат собирните акции за хуманитарна помош на граѓаните од поплавените региони во Србија и Босна и Херцеговина. Денес во неа се вклучи Мултиетничкиот актуелен центар МАЦ, кој најново подготвената хуманитарна пратка ја донираше со посредство на Општинската организација на Црвениот крст од Тетово, а наменета за помош и поддршка на настраданите семејства во регионите зафатени од катастрофалните поплави во Србија и Босна и Херцеговина. Под мотото „Придружи се, покажи ја својата хуманост, подади рака“, невладината организација Мултиетнички актуелен центар МАЦ на дело ја прикажа и покажа својата солидарност и хуманост, што е дел од нејзината програмска ориентација и дел од нејзините цели. Со донирањето на оваа најнова хуманитарна помош сакаме да ја искажеме нашата солидарност и хуманост со нејзиното преточување во дело во овие тешки мигови на искушение и надеж кон граѓаните на погодените региони од катастрофалните поплави во Србија и Босна и Херцеговина, изјави непосредно пред транспортирањето на денес подготвената пратка хуманитарна помош Веле Богатиновски, извршен директор на невладината организација МАЦ. Невладината организација Мултиетнички актуелен центар МАЦ денеска во граници на своите финансиски можности до Црвениот крст во Тетово достави хуманитарна помош за ублажување на последиците од природната катастрофални непогоди кои ја зафатија Србија и Босна и Херцеговина. Хуманитарната помош се состои во прехрамбени продукти, вода и хигиенски средства за кои имаме информации дека се неопходни во овој период на граѓаните од погодените региони. Меѓуетничкиот актуелен центар МАЦ активно и меѓу првите се вклучи и во многу други поединечни и заеднички хуманитарни акции околу помош на раселени лица во Грачаница и околината, помош за социјално загрозени ромски и други семејства во Тетово и Тетовско. Во тек е подготовка на нова хуманитарна помош наменета за социјално загрозени семејства со тешко болен член на кој му е неопходно лекување.